Од 16.868 лица со право на глас во Виница, избирачкото право вчера го искористија 9.927 или 58,8%. 1189 гласачи помалку во однос на последните локални избори. Според познавачите на состојбите, очекувано е одзивот на председателските да биде помал во однос на локалните и парламентарните. Во Виница, ВМРО ДПМН е во последните неколку изборни циклуси остварува убедлива победа, овој пат со водство од 2664 гласа пред СДСМ. Општинската изборна комисија синоќа до доцните вечерни часови ги сумираше резултатите, пошто заменик председателот Ацо Георгиевски излезе со изјава за правичните неофицијални резултати. Првично обработени резултати од вкупно излезени запишени 16.888, своето право граѓаните го искористија со 9.589. Според списокот на Обштинската комисија од 20 пријавени затвореници, своето право го остварили 14 лица, од кои 11 гласале за кандидатот на ВМРО-ДПМН Ѓорги Иванов и тројца гласале за кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски. Инаку, генерално, гласањето вчера на сите 33 избирачки места во Виници и населените места се одвиваше мирно, без гужви и инциденти. Најголем процент на излезеност со над 65% имаше на избирачките места во градот, а со релативно помал процент на излезеност се избирачките места во селата, каде своето право на глас од вкупната бројка на избирачи го остварили 44 до 55%.